Почитувани, неспособноста на владата на СДС безмилосно удира по интересите на семејствата. Со ребалансот на буџет, неодговорната министерка Мила Царовска крати 5 милиони и 600 илјади денари кои беа наменети за изградба и опремување на детски градинки. Ова ја покажува целата негрижа на владата на СДС кон граѓаните и нивните потреби. СДС ги лажеше граѓаните пред изборите, ветувајќи зголемување на опфат на деца во градинките за 50%. А сега, кога се сместија во фотељите, ги поздравија граѓаните со кратење на 5 милиони и 600 илјади денари кои беа наменети за новите градинки. И тоа во делот на нивно опремување, бидејќи изградбата во најголем дел ја покриваат општините. Врвно лицемерие. Факт дека со намалени средства некоја од предвидените градинки за отварање во 2017 година нема да се отвори затоа што нема пари за опрема. Овие 5 милиони и 600 илјади денари кои ги крати СДС беа доволни за опремување и отварање на пет до шест нови помали градинки кои беа предвидени во програмата за 2017 година и многу веројатно, заради неспособноста на Царовска, во оваа 2017 година нема да се отворат градинките во некоја од следните општини: Прилеп, Ново Село, Кавадарци, Свети Николе, Бутел, Ѓорче Петров и други општини во Скопје. Едноставно, помалку пари, помалку градинки. На овој начин Царовска внесува хаос и неизвесност кај семејствата кои нема да знаат дали во нивната општина ќе има нова градинка, бидејќи за намалените средства логично е да се очекуваат најмалку помалку пет градинки кои нема да бидат отворени. Ја слушнавме вчера како несмасно и непринципиелно се пофали дека ќе отворела нови 13 градинки. Прво, сите овие градинки беа предвидени да се градат од страна на владата на ВМРО-ДПМНЕ и некои од нив се во длабока фаза на реализација, што значи дека Царовска се кити со туѓи резултати. И тоа не беше да биде толку трагично ако Царовска од опозиција не ги критикуваше и исмејуваше овие наши чекори за изградба на градинки. Второ, фалејќи се, Царовска, лицемерната Царовска, не кажува дека заради тоа што се кратат 5 милиони и 600 илјади денари, нема да се отворат најмалку пет до шест нови градинки, бидејќи таа лично ги укинува парите за нивно опремување и адаптација. И трето, имајќи ја во предвид неспособноста на Царовска, ние веруваме дека таа нема да ги исполни нејзините зборови, затоа што сите знаеме дека едно говорат, а сосема друго прават. Едноставно, тие немаат навика да работат. Неодговорноста, лицемерието и неработата на владата на СДС предизвикува хаос и неизвесност кај граѓаните и го уназадуваат општеството. Набрзо, неспособниот СДС ќе се соочи со политичка одговорност за нивната неработа и негрижа. Благодарам.